Интернационалниот универзитет Европа Прима ја започна кампањата по повод 20-годишниот јубилеј од своето формирање. На свечениот настан во Кинотека на Македонија, францускиот професор и историчар Фабрис Далмеида беше прогласен за почесен член на Академијата и на Меѓународната академија за наука и уметност од Белград. Претседателот на универзитетот Плевнеш ги повика младите да се приклучат на студиите на универзитетот, кој, како што посочи, веќе станува дел од едно европско и светско академско семејство. Ние сме присутни на сите меридијани, имаме договор со 17 универзитети од светот. Образованието е на врвот на светската цивилизација и затоа мислам дека младите генерации треба да се приклучат кон овие ретки студии што Универзитетот Европа Прима ги организира. Професорот Фабрис Далмеида се заблагодари за признанието и порача дека универзитетите денес имаат клучна улога во зачувувањето на критичката мисла и дијалогот меѓу општествата. Посочи дека неговиот универзитет е специјализиран за безбедност и социјални мрежи и ја пофали Македонија дека одлучно се бори против дезинформациите. It's very important for me to be here today because it's an important moment in my career to receive the category of member of the Balkanian Academy. So yesterday we had an important conference in the European Center on the disinformation, and I see that the Macedonian society is also better improving resistance tools against disinformation. Ректорот на Универзитетот Александар Трајковски посочи дека ваквите настани се можност за младите да се поврзат со европската академска сцена и со светски признати професори и интелектуалци. Професорот Далмеида пред неколку години беше прогласен за доктор honoris causa на нашиот универзитет и тој е еден од репрезентите од таа плејада уметници кои што се дел од нашиот универзитет. И токму тоа е пораката, дека со постепена работа, со посветеност и со истрајност, сите оние кои што вложуваат во себе, вложуваат во културата, во уметноста, може да се искачат до највисоките скалила на академските кругови и во академските врвови. На настанот присуствуваа професори, академици, студенти и гости од земјата и странство, а со него официјално беше и означен почетокот на одбележувањето на 20-годишниот јубилеј на Интернационалниот универзитет Европа Прима.